Во новата учебна година во прво одделение во 16-те основни училишта треба да тргнат 1187 ученици, соопштија денеска надлежните од секторот за образование од општина Куманово. Досега запишани се вкупно 921 ученик, вели новиот раководител Александар Јовановиќ, но конечната бројка на запишани првачиња ќе се знае на почетокот на учебната година. Уписот помина како што треба. Министерството оваа година стартуваше со апликација која може родителите да ја пополнат, за да не одат со физичко присуство во училиштата. Училиштата пријавија, значи, оваа бројка, меѓутоа очекуваат дел од родителите кои се моментално на привремена работа, дел родители кои се неинформирани, за да се заврши уписот како што треба, за да се стартува учебната година од 1 септември како што треба. И тие проблеми што беа од типот на изолација, исто така, родителите можат, кога се слободни, во периодот кога објавени, согласно реорганизацијата, да се обратат во реонското училиште. Она што е за истакнување дека и оваа година се бележи благ пад на упис на учениците, бројката е мала од Заводот за статистика и тоа се бележи директно на падот на наталитетот, кој со година на година е се помал и помал, и миграција на населението од општината во западноевропските развиени земји. Родителите, посочува Јовановиќ, главно ја почитуваат реонизацијата при упис на учениците во основните училишта, иако има одреден број кои што поради своји причини ги запишуваат децата во други училишта. Реонизацијата е воведена согласно новиот закон кој стартуваше минатата година. Генерално се почитува, тоест во родителот, доколку има намера или променета адреса на живеење, мора да се обрати до своето реонско училиште, каде што мора да добие согласност дека тоа училиште дозволува да биде запишано во другиот реон и тогаш училиштето кое го прима училиштето, а пред се тоа училиште кое прима ученици мора да има слободни места и да издаде согласност дека тоа училиште има слободни места за упис во училиштата, така да тоа се работи интерно помеѓу родителите и училиштата, нормално со одредена причина, а причината е, како што наведов, промена на адреса на живеење надвор од реонското училиште во кое е обврзник родителот, тоест ученикот. Како и претходните години, освен за централните градски училишта Браќа Миладиновци и Крсте Мисирков, голем интерес за запишување на првачињата има и за училиштата Кочо Рацин, Христијан Карпош, Магдалена Антова, посочува раководителот. Инаку, согласно новиот закон, бројката на учениците во една паралелка може да се движи од 20 до 30, а доколку училиштето сака да запише помалку од 20 ученици во една паралелка, за тоа треба да побара согласност од основачот, односно од Советот на општина Куманово, потенцира раководителот на секторот за образование.